Dobro vam večer, dragi gledatelji. Ovu emisiju, Intervju 20, realiziramo iz Makedonije. Izuzetna mi je čast predstaviti vam večeras predsjednika Makedonije, doktora Georga Ivanova. Jesam dobro rekao ovo? Pa, George, to je malo specifično da se izgovori. Ja moram, dragi gledatelji, otkriti da smo vježbali prije nekoliko trenutaka zapravo kako se kaže pravilno, da li da mi na bosansku neku verziju provedemo Đorđe, ali evo, ostaćemo na makedonskom, dakle, George Ivanov. Predsjedniče, hvala vam lijepa što ste pristali govoriti sa televiziji Bosne i Hercegovine i emisiju Intervju 20. Milo mi je što srećavam Eves o nekovašnji kolegi od Bosna i golem pozdrav za vaše gledače. Hvala vam lijepa. Još jednom, evo, počet ćemo sa pitanjem regionalne stabilnosti, sigurnosti i saradnje. Kako vi gledate na to? Pa, region žive vo jedan nov ambijent. Posle toa traumatično minuto što go imavme, se создават многу автохтони иницијативи. Веќе процесот за соработка југоистична Европа е автохтона иницијатива од лидерите од регионот и тоа трае. Идната година Македонија е домакин на тој процес. Исто така, пред 10 години, нашиот веќе покоен председател Трајковски почна со иницијатива за диалог меѓу цивилизациите. Значи, комуникацијата постои. И на ниво на елити веќе постои таа соработка меѓу регионот. Затоа што председателите сепак се оние кои треба да ги отворат вратите. И со пример да покажат дека доколку нема регионална соработка, не можеме да ги развиваме нашите општества и да им ветуваме и да остваруваме за нашите граѓани некој просперитет. Така што во последно време јакне и економската соработка, покрај политичката, јакне културната соработка, гледаме на спортски план, на музички план, општествата повторно се поврзуваат и младите ги откриваат оние заеднички работи кои ги имаме како регион, откривајќи се дека имаме многу сличности и имаме заеднички цели. И знаеме дека и днината не обединува. Што е по вама највеќи тренутно регионални проблем, ако можемо тако тоа да назовеме? Нашиот регион се соочува со сето она што се соочува и светот. Светот е во еден период на една глобална криза. Големите идеи, големите проекти праѓат низ еден кризен период. Така што тоа влие и на нас, бидејќи нашите општества се се повеќе поврзани и со глобалниот свет. Нашите граѓани се повеќе се информирани за тоа што се случува во светот. Така што проблемите со Блискиот Исток влијат и кај нас. Проблемите што се случуваат во Афганистан, проблемот глобалните закани од тероризмот се присутни секаде. Така што регионот не може да се исклучи од сето тоа што се случува во поширокото обкружување и на глобален план. Меѓутоа, регионот е сега во една фаза да размислува многу повеќе за иднината, да мисли на интеграциите, како да станеме дел од отворен простор. Затоа што ние што живееме на овој Балкан, низ минатото векови на назад, ако се вратиме, сме живееле во мир единствено кога сме на отворен простор. Имам искуството на Пакс Романа, Пакс Отомана, па сега ни е цел Пакс Европеана. Повторно да бидеме на отворен простор и да создаваме луѓе со отворен ум, кои имат потреба од надпревар, имат потреба да се докажуваат, да придонесуваат во сите сфери на секојдневниот живот. Морам вас питати, када говоримо о региону и цијелом том спектру питања везано за односи у региону, појавила се една вијест, дако је унатраг неколку месети, када је у Србији изабран нови председник, дако је господин Томислав Николић, да његов избор може донијети нестабилност региону. Што је ваше мишење о томе? Треба се почитува волјата на граѓаните на секоја држава. И затоа доставиме тоа да се покажат сите лидери во овој нов амбиент. Ова е неповратен процес. Кој да дојде на власт во било која држава од некојашна Југославија, мора да соработува, мора да воспоставува контакти, мора да се мисли кон иднината. Така што некој пат премногу робуваме на минатото. Секој од нас во овие години на транзиција поминал разни периоди и некои во тој период доаѓа до нови сознанија, ги менуваат ставовите, односно го почувствуваат новиот амбиент во регион, дека без соработка, без диалог, без
покренување на дебати за одредени отворени прашања не можеме да размислуваме за нашата иднина. Затоа сметам дека кој да дојде на власт, поставени се стратешките цели на секоја земја од нашиот регион. Сите сакаме просперитет и успех за нашите граѓани, сакаме подобар живот, сакаме дел да сме од процесите кои други земји пред нас веќе ги завршија, станаат членки на Унијата, иако моментално постојат кризи, постојат кај одредени граѓани незадоволство или скептицизам. Тоа е еден процес кој е незапирлив. Мора да се прифатат европските стандарди, европски критериуми, европски принципи. Тогаш ќе бидеме поблиски, полесно ќе соработуваме ако повторно имаме исти стандарди. Така да, кој да дое на власт, мора да ги исполнува тие стандарди. Мора да ги почитува критериумите и да робува на вредностите кои се заеднички. Значи, толеранција, диалог, комуникација. Оти кој комуницира, тој се интегрира. Кој не комуницира, тој се гетоизира. И на секој избори граѓаните знаат на кого да му дадат доверба. Kada smo razgovarali prije nekoliko trenutaka, prije nego smo počeli snimanje ovog intervjua, onda ste mi rekli kako ono, Merak i Inat. Da, to ako bevme vo Mostar na konferencijata na liderit od regiona, od koje idnata godina nije sme domakini na toj proces za suravo i na dijelogot. Sakavme da dajeme definicija što je specifično za našiot region i tako da site se soglasivme deka Balkanot je некој спој на Мерак, но и на Инат. А шта е прво ово, Мерак или Инат? Како вам е Јосипович рекал нешто? Па, кога разговаравме со хрватскиот председател Јосипович, тој вели, знаеш, нема поголем Мерак од Инат на нашиот простор. Така што имаме нешто што другите редко го разбираат. Знаете, нашиот Мерак, дури тешко може да го преведете и да го добијат чувството што е Мерак. Што значи да се биде со пријатели, да се разговара, да се проба салата со некоја наша домашна ракија или наше домашно вино, со некој сирење кој ги имаме само на Балканот. Тоа е еден Мерак и тоа ве покренува да размислувате и да разговарате за прашања кои другите не се оптоваруваат. Е тоа некој пат во тој разговор ви доаѓа до Инат, кога не се согласувате и обстојувате на тоа и не сакате да го промените мислењето. Тоа има некоја предност, но има драж некоја. Тоа има некоја наша специфичност што го прави нашиот регион толку различен. Го прави да луѓето покрај се што поминале, сепак седнуваат и разговараат, се посетуваат меѓу себе. И едноставно не можат без тој дух, дух кој е присутен секаде. Некој ќе каже дека е тоа провинцијализам, некој ќе каже дека тоа на периферија од сите збиднувања. Меѓутоа, нашиот човек не може без таков живот. Му недостасува. Затоа што кај нас, гледате Балканот, кај нас географијата е создала историјата. Имаме многу планини, многу долини, многу реки, многу езера, кои некој пат се непреодни. И создаваме представи за другиот, кој не се секогаш во позитивен контекст. Меѓутоа, кога ќе се запознаеме, ќе видиме дека не е нашиот сосед таков како што ние го замислуваме. И тогаш доаѓаме до оној што велиме Мерак, да седнеме и да разговараме, да се откриваме едни со други, да ги откриваме сличните навики, вкусови и ориентации во живот. Ali smo svjedoci, predsjedniče, da upravo među državama, dakle regiona, češće imamo situaciju sa inatom, pa možemo čak reći i sa političkim inatom, nego sa merakom o kojim ste vi govorili. Kako izbjeći taj inat? Jedinstveno su dijalog. Inato te od nepoznavanje i od predrasudite i stereotipite koje smo ih sozdavali su vekovi. To je пренесен од колено на колено, преку бабините и дедовите приказни со кои не заспивале, преку песните кои сме ги пеале, преку вицевите кои сме си ги измислувале едни за други. Меѓутоа, колку повеќе комуницираме, колку повеќе водиме диалог, лесно е да се дое до решение. Инато во политиката е лоша работа. Тоа значи да се закопате во ровови и да не поместувате и да не размислувате надвор од тоа што вие го
ако сметате дека за вас е исправно. Кој ќе се соочите со другиот, ќе видите дека на исто мислиме, само различни зборови користиме некој пат. И многу штета донесе тој инат во политиката во нашиот регион. Многу генерации ја изгубија својата перспектива и својата младост од тој инат во политиката, кој доведе до травматични искуства кои треба да ги оставиме зад нас. Не треба да ги заборавиме, меѓутоа да учиме дека секое решение секогаш е преку диалог. Што и да се направи, што и да се преземе, треба се седне да се разговара и да се најде решение. Како речите овај грчки инат око Македонија? И тоа е нешто што ни одзема многу време, многу енергија. 21 година, гледате, во 21 век, ние разговараме за идентитет, за признавање, односно за слобода, правда и човечко достоинство. И токму тука е она, иако очекувавме од Грција како прва членка од нашиот регион во Европска унија да биде лидер по европско однесување, со европски манири и европски стандарди. Ние имаме едно балканско однесување, како што велите, еден инат. Тоа е затоа што некои политички елити се уште го користат тоа за политичка мобилизација на избори. Лесно се добиваат избори кога ќе обвините некого дека е виновен за вашата состојба. И постојано вие мора да имате некој нов политички непријател кој ќе ви биде мотив да правите кампање, да организирате избори. Наспроти политичките елити, македонското и грчкото општество се во многу-многу блиски односи. Замислете, еве, само со грчки податоци, од грчка статистика, до, например, во ова година, првите 7 месеци, македонските граѓани потрошили 550 милиона евра во туризам и во трговија во Грција. Помажате Грчкој сад во овој економској кризи, заправо. Апсолутно. А како вам то Грчка врача, председниче? Од 2005 па со блокади. Со блокади. Тоа сакав да ви кажам, еве, посетете ги македонските градови, особено на југот. Полни се со грчки граѓани кои доаѓаат за мерак некогаш и да се напијат, да купат храна, да услугите кај нас се ефтини. За возврат исто, само на еден универзитет, тоа го земаме како пример, Шефилд International во Солун. Последните 7-8 години имаме 1000 македонски постдипломски студенти. Значи на постдипломски студии имаме 1000 македонски студенти. Без ниједен проблем. Последните 2 години ја давам со министерот за образование на Македонија 20 стипендии секоја година да одат нашите студенти да студираат. Значи младите се блиски меѓу себе, слушаат иста музика, иста мода, исти обичаи имаат, сите се на Facebook, на интернет, ги користат новите технологии. Но политичката елита, одредени политичари во Грција се уште ја користат реториката од студената војна, кога македонците во Грција ги помагаа левицата, знаете. Па после тоа беа протерани ни секаде ни светот, кои го изгубија својот имот во Грција. И сега се уште се користи таа реторика и тој страф. Ако признаеме, ќе дојдат, они ќе си ги барат имотите, вие ќе останете без имот. Они барат Македонија територија во Грција, што во денешно време е тотално неразбирливо и несватливо. Водиме сите во Европа за токму тоа границите да веќе да го губат значењето што го имат. Оти на Балканот државните граници се и некои пати ментални граници, бариери кои тешко се преминуваат. И затоа сме преокупирани со европската идеја. Оти Европа нас ни носи отворен простор. Готово е, јас извинувам што вас прекидам, морам да поставим едно питање. Готово ми невероватно е звучал податак кој сам пронашла да е практично Македонија још 2005. Године испунила све увјете за Европску унију. Значи, све што су они тражу, ви сте урадили, ал практично не можете да направите пресениче тај корак напријед затоа што... Не добиваме датум. Да. Тоа е затоа што, еве, како што спомнате, сега не очекува четвртиот извештај за Македонија и се тоа што го прави реформите, што ги презе, за да добие датум, за да почне преговори. Гледате, во случајот со НАТО, ние завршивме се и кога дојде датум, да ни се даде покана, тогаш не блокира Грција, бидејќи одлуки се носат со консензус.
А во Европска унија обратно, не ни дозволува да почнеме преговори, датуму да го добиеме, да почнеме процесите кои се неповторливи, бидејќи кога ќе почнат преговорите, вие го менувате вашето општество, введувате секаде европски стандарди. Значи, во интерес на Грција е да почнеме ние преговори, затоа што ќе има сосед кој ги исполнува сите европски критериуми, ќе ги исполнува сите европски вредности. Меѓутоа, еве, начинот на носење на одлуки, како во некогаш на поранешна Југославија, знаете, председателско носеше одлуки со консензус, па секој има право на вето. Е така сега и Европскиот Совет ги носи одлуките со консензус. Ние немаме проблем со Европскиот парламент. Сите резолуции се носат со мнозинство и имаме тука прогрес. Немаме проблем со Европската комисија, која има стриктни правила како се подготвува извештај, дали сме ги исполниле тие барања што ни ги доставуваат. Европската комисија не очекува четврт извештај каде ги нотира сите овие процеси што ги прави, реформите што ги презема. Меѓутоа, ако ќе дое да се донесе одлука на Европскиот Совет, кај се застапени државите со нивните лидери, не можеме да добиеме датум, затоа што Грција постојано има изговор, едноставно става вето. Како решите тоа, председниче? Е, како? Знаете, сите не советуват, најдете решение со Грција. Најдете заемно прифатливо решение на тој процес кој се води во Обединетите нации, кој е единствен во историјата на меѓународните односи. Меѓутоа, многу тешко се доаѓа на разговор со грчките партнери. Иако има иницијативи од наша страна, еве нашиот премиер даде сега и три термини да се сретне со грчкиот премиер. Сега е криза, нема можност за средба. Меѓутоа, замислете, 21 година нема средба меѓу македонски и грчки председател. Иако само јас 4 пати го поканував. Велам, не мора ништо да правиме, само кафе да се напиеме и да покажеме на граѓаните и на Грција и на Македонија дека председателите еве комуницираат. Немаме никаков контакт. И тоа, знаете, се вели и за танго треба двајца. Ние како да доеме до решение сами? Ни треба партнер со кој ќе разговараме да се дое до решение. И наспроти тоа имаме од грчка страна неодговорно однесување. Постојано се шири рамката која е одредена уште 93-та со резолуцијата 817 на Совет на безбедност на Обединените нации. Таму се вели дека треба да разговараме за разликата околу името. Во меѓувреме се отвори прашање и сега не е проблем името. Проблем е името на нацијата, името на јазикот, нашите кодови меѓународни МК и МКД. Дури замислете, домејнот на интернет се оспорува, кој е МК, знаете, МК. Домејнот на интернет. Се оспорат зашто користиме топоними за места во Грција кои се со словенско потекло. Например, не смееме да користиме ние Солун, мораме Тесалоники. А целиот словенски свет, сите го користат како Солун. Е, ние не смееме сега според овие грчки барања. Треба да ги менуваме личните документи, називите на институции. Така што тоа веќе влегува во сферата на човековите права. Моје право е на самоидентификација. Моје право е да користам име кое јас сум си го одбрал. И моје лично име, и име на државата. Сепак, овие прашања влегуваат во сфера и на човечко достоинство. Како вие сега да му кажете на народ, до денес бевте ова, од утре нема да бидете ова, ќе бидете друго. Така што тоа е тој балканскиот менталитет и таа ирационалност на абсурдни некои прашања кои не одоговлекуваат од решението. И затоа не е постигнато решение. Постојано се излегува од таа рамка која е дефинирана во Обединети нации. Врло е интересантно, рецимо, из перспективе регионе, да не кажем Босна и Херцеговине, да Грцима, она у тренутка када Македонија јесте постала, дакле, самостална држава, да тог тренутка заправо долазе у фокус сви ти проблеми, односно негодување Грчке, а рецимо десетинама година прије када се Македонија звала, Македонија и била е република у составу, дакле, Југославије, тоа
Grci praktično i nisu reagirali na sve to na takav način da stvaraju probleme tadašnjoj Makedoniji u sastavu Jugoslavije. To je vrlo zanimljivo. Ima penije konzulat, grčki konzulat Voskopje, na koji pišuješ konzulat, grčki konzulat, je socijalistička republika Makedonija. Na site naši pasoši togaš jugoslovenski pišuješ socijalistička republika Makedonija. Nema mi nikakav problem. Znači, sve se promeni koja dojde do raspadne Jugoslavije. Ima jedna izvanredna knjiga od jedan grčki autor, od Tahis Mihas, Unholian Alliance, Nesveta alijansa. I tamo je opišan plan koji može bi je pričina za sve ovo što ne se slučuje. To je plan od među Milošević i Mitsotakis. Koga Milošević veli da je jedan den ki se raspadne Jugoslavija, a od Jugoslavija sve koji go zema ono što go vnese u Jugoslaviju. Srbija vnese Makedonija u Jugoslaviju i Makedonija nema prava da bude nezavisna država. Je njegovi odstav koji je podosne opišen kako je napravljen da se blokira nezavisnost na Makedonija. Za vodaden moment Makedonija se podeli među Srbije i među Grcije. To se slučilo 1991. i početok na 1992. Togaš imamo intervju na togašnji od grčki predsjedatel Karamanlis za Financial Times, koji veli jas kako predsjedatel go sprečiv planot na Milošević i Mitsotakis da se podeli Makedonija među Srbije i Grcije. A imate intervju na segašnji od premijer na Grcije, Samaras, koji pišu sredbata su Milošević vo negovata soba, kaj što se kartite za Balkanot i kada se opišu o planu. To možda go najete na internet, na YouTube, go ima negovato iskažujenje o ta sredba koga se razrabotuva planot za da se podeli Makedonija među Srbije. To je pominalo. Međutim, Milošić odavna go nema ni ušte robuvame na tije planovi od toa vreme za blokade, planovite za podelbi. I to je ne ostane u nasledstvu i da nije go čuvame toa pošto beše poznata togašnja Jugoslavija. I jedinstveno vo naše to ime stoji sinonimot za toa što beše sinonim za Milošić vo toa vreme. Tako što пак ќе кажам, доаѓаат нови генерации кои немаат разбирање за се во ова. Ако не ги читат овие книги, немаат ни да знаат што е суштината на овој проблем. Како знаете, малко да се нашалиме, сите имавме наша школска литература за Гуливеровите патувања, која Гуливер оди кај лилипутанците и ги гледа тие се постојано во конфликт. И ги прашува зашто се во конфликт. Тие прашува, стварно, зашто сме на висина во конфликт? Заборавиле прошле генерации, така да и доаѓаат млади генерации, кои денес несватливо е ова некој некому да му запрано да се нарекува онака како што тој избрал. Така и многу лидери во светот кои ги среќавам, несватливо ме како тоа да не ви дозволува да се викате онака како што вие сте избрале. Е, вели ме, тоа е. Што да правиме? Што е ваше мишење? Зашто zvaničnici Evropske unije. Znam da ima Makedonija jako dobru američku pomoć i potporu. Dakle, evo i na samitu NATO-a ste dobili direktnu potporu, znači Amerike u rješavanju tog problema. Zašto oni direktno ne pokušaju dakle, napraviti neki evo, trilateralni sastanak, dakle, posredovanja između Makedonije i Grčke, da oni pokažu volju da se riješi konačno to pitanje? Znate, specijalen predstavnik на генералниот секретар на Обединетите нации е господинот Метју Нимиц. Тој беше неодамна заедно со генералниот секретар Бан Ки Мун во посета на Македонија. Имаше средби со целиот државен врв. Со председател, со премиер, со председател на собранија. Кога отиде во Грција, таму го прими само амбасадор, што е задолжен за преговорите. От таму може да видите каков однос има самата грчка држава ко нова прашање. Така што, навистина, потрошиве многу време, многу енергија. И едноставно, сега се посветуваме на сето она што е наша обврска задачи, ние да имаме чисто досие. Што е наша обврска да го извршиме? Као што спомнавте, кога беше НАТО самидо во Букуреш, американскиот председател Буш имаше изјава. Утре трите земји во Јадранската група, Хрватска, Албанија, Македонија влегуваат. Знаете, сепак изјава на американски председател обврзува. И покрај тоа, тогашниот грчки премиер стави вето, не дозволи Македонија да добие покана. И сега,
што повеќе да се стори. Затоа сакаме ние се што е наша обврска да си го завршиме, се што е се бара од нас да го исполниме. Гледате во однос на НАТО. До сега имаме 13 мапови тоа, membership action plan. Сега не очекува 14. За Угинис ќе влеземе. Не знам која земја толку исполнила. И сите се позитивни. А Босна би ние... вам позавидела на тоа рецу. А ние се однесуваме како полноправна членка на НАТО. Учествуваме со наши војници во сите мисии кај што сме поканети. Во Афганистан ланска година бевме четврти по ранг по глава на жител. Имавме преку 240 војници наши во Афганистан. Сега се менува таа бројка, нашата ротација веќе огромен број ротација извршува и во Ирак, и во Афганистан. Имаме секаде наши представници каде што сме поканети да учествуваме во мировни мисии. Ги исполнуваме сите стандарди што ги бара НАТО. Имавме неодамна воена вежба регионална во Македонија. Странските представници кажуваат македонската армија е подготвена за сите предизвици што ги бара овие меѓународни закани и што се стандарди за НАТО. Сепак, ние ако де факто сме во НАТО, правно се уште немаме покана за членство. Медији су председниче пренијали једну вијест која је, искрено да будем, у Босни и Херцеговини овако врло била занимљива, а то је да Македонија има јако добру сарадњу са Косовом, а та сарадња се огледа између осталог у томе што сте косовским снагама сигурности, ово тачно да прочитам, допустили да врши на војном полигону у Македонији обуку, вježbu, kako se to zove, je li tako? To sam pronašla jednu informaciju i to je nama ovako u Bosni prvo interesantno. Pa nije, ja priznavme ta nova realnost, iako imavme problemi so toga, naši od ambasador od Beograd beše proterno. Ja se izvinjava da me ne biste pogrešno shvatili. Ne, nije stvar Kosova, nego stvar evo da i Srbija vrši srpske snage, vojne obuku u Makedoniji ili u Bosni ili dakle, malo je to onako čudno u regionu. Не, сакам да ви кажам дека ја прифативме таа нова реалност. Воспоставивме дипломатски односи со Косово, почна меѓусебните контакти на министерско ниво, на владино ниво. Имав јас постојана средба со сите досегашни косовски председатели. Така што таа реалност постои во сите сфери функционира. Во некои работи кај што сме понапред, имаат потреба од нашето искуство. Да, су још неке војске, како се ово каже, снаге сигурности из други држави долазле на овај ваш полигон? Постојано доаѓаат. Да, постојано имаме. Затоа што тоа е еден огромен полигон, каде ги има сите услови, например, имаме таму создадено афганистанско село. Тие војници од држави кои сака да се обучат каков е амбијантот во Афганистан, доаѓаат во Криволак. Затоа ви кажав, ја имавме неодамна таа вежба од многу членки на НАТО, од соседни земји кои доаѓаат на тој полигон, се увежбуваат за да го имат истиот услови да ги имаат. И опремен е полигонот за такви операции. И значи во таа сфера еве. Могу и Босанци, значи. Можат, секогаш. Kada govorimo, dakle, o situaciji, odnosno poziciji Kosova, evo rekli ste, Makedonija je priznala Kosovo, kako vidite na rješenje ove situacije sada između Srbije i Kosova, jer i to utječe na neku stabilnost regiona. Srbija i dalje tvrdi da je Kosovo dio njene teritorije. Kosovo je priznalo preko 90 država u svijetu. Kako predsjedniče prema vašem nekom političkom iskustvu i mišljenju riješiti taj problem? Dobro je što ima dijalog, što počne da se razgovara, što postoji proces. E, ima zastoji, uobičajeno je. Među to, postoji proces na razgovori pomegu Kosovo i Srbije. Kje se razgovara i za site, prvo se tehnički prašanja, posle se oni je polesni temi, kje dojet na neveret i delikatni temi. Mora da se razgovara, mora da se naođe rešenje. Тоа е. Секој од нас во минатото губел нешто, некој добивал. Постојано светот е во движење, животот е. Ние некој пат сме заробеници на представите за една статус кво состојба и во географија, и во економија, и во политика. Се менува.
Битно е да ги прифаќаме тие промени што носат добро, што носат корис, што нема да предизвикат нови конфликти, нови трауми, нови недоразбирања. Штом се разговара, мора да се најде решение. Така што и во корис на целиот регион ова соработка која почна, овие прашања кои се разгледуваат меѓу представниците од Косово и од Србија, да продолжи. Морам вас во овом разговору, дакле, за емисију интервју, упитати о актуелној политичкој ситуацији у Македонији. Пронашла сам прије неколко дана да су овде опет били неки проблеми. Министар одбране је обукао униформу македонске војске. Ево, причал смо колико је... Не, неговите од кабинетот. Да, и отишао да положи цвијеће на споменик Албанцима, је ли тако? И онда је то изаслало једну одрежену политичку буру у Македонији. Председниће, шта се то дешава? Дајте то нам мало објаснати. Видите, секаде на Балкон политиката је преоптеретена со етничка политика. Значи, се уште ги преоѓаме тие фази кога ова етнизација на политиката доведува и до блокади на политичките процеси. Исто и ние имавме еден конфликт 2001 година кога беа убивани македонските војници и македонските полицајци од страна на тогашна УЧК. И ние после тоа дојдовме до решение, создававме еден модел на демократија кој е инклузивен, тоа е Охридскиот договор, кој ја направи Македонија поинаква од другите, да ја кажеме. Создаде модел на интеграција без асимилација. Секој кој живее во Македонија да биде застапен и во јавниот живот како што си е застапен во својата приватност. Секоја етничка заедница си има своја политичка партија, своји медиуми, своји училишта, па и универзитети, веќе два универзитети имаме на албански јазик. И сето тоа придонесуваше кон враќање на довербата и јакнење на она што е специфичност на Македонија. Македонија секој пат била место каде имала толеранција кон другиот, кон другите религии, каде се почитувала различитноста. И тоа не правило нас специфични. Меѓутоа, кога вие на избори ќе излезете со етничка агенда, вие имате етнополитичка мобилизација. Вашите избирачи не доаѓаат од сите граѓани, туку само од вашиот етнос. И сега како наближуваат локалните избори, се уваат теми каде треба на избирачите да им се покаже. Чак сам нашла, ја се извинјавам, и податак да би управо то могло допринјати да дојде до пријевременних избора у Македонији. Аналитичари су то прокоментирали. Знаете, владите во Македонија по обичај се мултиетнички. Затоа што кој ќе ги обедини етничките партии, создава мнозинство во парламентот и се избира од тоа владата. И во владата се застапени тие што се застапени во коалицијата. Е сега, граѓаните во тоа искуство што го има пред 11 години, пред 10 години од конфликтот, уште имат страв дека кога ќе се дојде до недоразбирање внатре во коалицијата, во владата, дека тоа се решава само на избори. Затоа велам да ги оставиме коалиционите партнери да си најдат решенија. Нека разговараат, нека дојат до решение. Ево, увјетно казано, претресли смо регионални односи и враќамо се сад на однос Босне и Херцеговине и Македонија. Како ви видите тај однос и сарадњу? Па многу од Босна кога доаѓаат во Македонија чувствуваат многу сличности. А и многу македонци кога доаѓаат во Босна, во баш чаршија, ја гледаат нашата чаршија, нашата традиција, култура, сето она што сме го поминале заедно. Кога ќе слушнете босанска песна, многу ви е близка на македонскиот мелос. Кога ќе одите да во ресторани да нарачите некоја специфично босанско јадење, ќе видите дека ќе го најдете и кај нас. Така што секој пат постои голема близкост меѓу Македонија и Босна. Дури во мојот кабинет, во Советот за меѓународни односи, имаме еден брилјантен, интелигентен, гениален млад босанец од Тузла, Мухамед Месич. Тој збори веќе повеќе од 70 јазици. Постојано доаѓа да им држи предавање на школата за млади лидери, која ја иницирав и секоја година поминуваат обука
најдобрите одбрани група на млади луѓе од Македонија. Така што се среќаваме постојано со представниците од Босна и Херцеговина во меѓународните средби која ги имаме, на регионални контакти која ги имаме. Членовите на вашето председателство, како се менува, така и организираме посети. Треба, сега ме очекува официјална посета на Босна и Херцеговина. Така што, тоа што го кажав на почетокот, се чувства тој нов амбиент. И гледаме кои работи можеме да ги учиме меѓусебно. Имате вие Дейтонски договор, ние имаме Охридски договор. Ви имате еден нов устав кој има поинако уредување на Босна од другите републики. Исто имаме и ние во Македонија. Цел, стратешка цел ние да бидеме во НАТО, за да бидеме дел од таа глобална безбедност. НАТО е една арматура на која се гради и Европската Унија, затоа што и Европската идеја прво е мировен проект. По Втората светска војна, Европа е промовирана како идеја за мир. И затоа тешко се снаоѓа овие кризни моменти, затоа што кога се создавала, таа е проектирана како една асоциација која функционира во мир. Така што сега кризниве периоди и од неа барат да создава механизми за решавање на кризи. Така што цел ни е и на Македонија, и на Босна и Херцеговина, сите во регионот, да дојдеме до тие стандарди кои се барат за овие генерации да живеат во мир и просперитет. Постојано се вели дека премногу има песимизам на Балканот. Ја велам не. Тоа се некогашните оптимисти кои имаат само големо искуство. Затоа се песимисти. На Балканот сега ни требаат реалисти. Луѓе кои се реални, кои цврсто стојат на земја и ги гледаат состојбите и нудат решенија. Кои бараат сето она што го правиме да биде во интерес на обичниот човек, на обичниот граѓанин, да почувствува дека еден денот е поубав, дека му носиме она што е напишено во Американскиот устав, потрага по среќа. А кој е среќен човек? Оној кој е задоволен. Човек кој не ги чувствува проблемите и едноставно со леснотија преоѓа ни сите овие премрежија и предизвици кои ги носи новото време. Морам вас сад питат, пресниче, пошто сте сами тоа рекли, сте ли ви среќен човек? Јас сум навистина среќен. Кога сум обкружен со луѓе кои се креативни, иновативни, кога гледате дека она што сте го вложиле во минатото ви отвара пат во иднината. Ја бев универзитетски професор. Пак ќе бидам после функцијата, пак ќе бидам универзитетски професор. А као и професор сте рекли едну изјаву, дајте нам задатке, ми смо добри джаци. Кад на Македонец говори на босанско, онда то каже дајте ми задаци, ми смо добри джаци, после то и римуе, јел тако? Да, то сте овим из Европски унија рекли. Да, постојано кога представници од Европска унија почнуваат да зборат нешто за нас, ја викам, дајте ни задачи. Задачи. Дајте ни задачи. Ние сме најефикасни кога имаме задача. Така беше во сите овие, гледате, кога ќе ни се постави дека некои реформи треба да ги остварим и ќе ни се дадат рокови, тогаш сме најисполнителни. Ало, кој, ви сте све исполнили, пресенич, али имате тај проблем со Грчком. Европска унија не е само економска заедница. Ал се некако криза економска баш ломи ових задњих, ево рецимо, 2 години, управо у државама Европске унија. Сега стануваат критериумите по-строги за нас, затоа што тие што влегува без да исполнат некои критериуми кои сега се гледат во услови на криза, стануваат задача за нас. Знаете, овој пат кон Европската унија е еден пат на доброволно менување и на нашите институции, менување на нашите менталитети, менување на сите критериуми на секојдневниот живот. Може би е добро тоа. Сега може би тоа ќе трае повеќе, подолго. Меѓутоа на крајот е сите да живееме со еднакви стандарди и критериуми.
Jako dobar ste mi intervju dali, predsjedniče, i ja sam zaista sretna danas ovdje u Skopju što smo na ovaj način i ozbiljno i uvjetno kazano i malo smo se šalili i neozbiljno mogli razgovarati. Ne možemo bez toga. Ja vas moram na kraju pitati zaista šta je vaša poruka za gledatelje u Bosni i Hercegovini, ali evo i za region, pošto već imam informaciju da se ova emisija gleda regionalno, znači da je prate i u drugim državama. Poraka na site što živeme u ovoj region da uspejat, da bidat uspešni, da imat samo doverba, da veruvat vo sebe, da ne čekat neko drug da im gdje rešava problemi, toko sami da naojat rešenje. Koja će imati uspešni pojedinci, imati uspešni državi. Zato što državite, to sme nije. Kakvi sme kako pojedinci, takva nije i državat. Na kraju ću vas zamoliti, rekli ste da dolazite u službenu posjetu uskoro u Bosnu i Hercegovinu. Kada dolazite? Po agendata se predviduva tako da naskoro... Znači ove jeseni. Ja vas moram pitati, dakle, dajte jednu kratku poruku za Bosance i Hercegovce na našem jeziku. Srdačne pozdravi iz prelepe Makedonije za prelepu Bosnu i Hercegovinu. Može tako? Odlično. Predsjedniče, hvala vam lijepo. Ja vam želim puno uspjeha vama osobno, dakle, ali i Makedoniji i vama kao makedonskom predsjedniku u vašem životu i radu. I evo, čekamo vas u Sarajevu. Isto to im go posakujem na vašite gledači i na vašite sograđani i na site građani i građanki vo Bosni i Hercegovini. Hvala vam lijepa još jednom.